Со денешната најава на уште еден капитален проект, Карпош покажува во Скопје дека е предводник во обезбедувањето на сигурна и стабилна иднина на своите граѓани. Земајќи во предвид дека цената на енергијата станува сѐ поскапа, јас како градоначалник имам обврска да водам грижа за обезбедувањето на што поевтин енергенс кој ќе влијае на намалување на трошоците на живот на граѓаните. На утрешната седница на Советот на Општина Карпош ќе предложам да се донесе одлука за основање на јавно претпријатие за формирање, за снабдување со гас за физичките и правни лица на територија на Општина Карпош. Со оглед на фактот што Гама веќе го заокружува гасоводниот прстен во Скопје, се создаваат основните предуслови за отпочнување на изградба на локална дистрибутивна мрежа за природен гас на територијата на Општина Карпош. Овој капитален проект ќе овозможи жителите и фирмите во Општина Карпош да бидат први во Скопје кои ќе добијат можност да користат природен гас како многу поевтин извор на енергија. Гасификацијата на Карпош е целосно заокружување на проектот Карпош енергетски најефикасна општина.